Почитувани, Владата на Република Северна Македонија, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, гради силна економија која отвора еднакви можности за сите граѓани. Работи на мерки со кои се испраќа јасна порака за економското јакнење на жената од руралните средини и нејзино вклучување во руралниот развој. Како резултат на родово одговорните политики и буџетирањето на истите, оваа година за прв пат ја воведуваме мерката Активен женски член во земјоделското домаќинство, со која жените претприемачи можат да се пријават за грант, неповратни средства во износ од 180.000 денари или 3000 евра. Огласот е објавен од страна на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој, со кој до 26 декември 2019 година сите заинтересирани жени земјоделки може да аплицираат за оваа финансиска поддршка. Со добиените средства може да се набави најразлична опрема за постапување со земјоделските и млечните производи. Со тоа, идентитетот и квалитетот на производот кој го произведуваат жените од руралните средини ќе дојде до израз, а сето тоа се создава и конкурентно земјоделство, што е двигател на македонската економија. Целта на оваа мерка е поддршка на жената во руралната средина, подобрување на социјалната и економската положба на жената, зголемување на бројот на регистрирани жени претприемачи, а со тоа и подеднаков придонес во развојот на земјоделството. На ваков начин ќе ги поттикнеме жените претприемачи да не бидат само дел, туку и да се носители и креатори на домашната економија, како и на развојот на руралните средини. Повеќе пари кај земјоделците, силната финансиска поддршка е уште еден показател дека земјоделските мерки на Социјалдемократскиот сојуз се на прав пат. Благодарам.